владата на Република Македонија. Треба да сметате и секогаш ќе имате партнер за остварување на вашите права. Одлучно и посветено стануваме на определбите за унапредување на условите за живот и развој на лицата со попреченост, како и на создавање средина за ваше достоинствено, социјално и обшествено вклучување, базирано на принципите на еднаквост и недискриминација. Според проценките на Светската здравствена организација, во Република Македонија околу 10% од граѓаните се со некакви пречки во развојот. Како председател на владата на Република Македонија, ќе бидам задоволен, дури откако ќе успееме на сите вам да ви го овозможиме сето она што ви е потребно. 34% од вкупниот број на деца од институции ги извлековме за една година и продолжуваме по патеката. Голема благодарност до Европската комисија, до УНИЦЕФ, до UNDP, до сите оние граѓански организации кои што ни помагаат да Македонија ја направиме општество во кое што лицата со попреченост ќе се гледаат како потенцијал, а не како проблем и како некој кој што постојано нешто бара. Овие лица имаат право на пристап до образование, до култура, до социјални права, до вработување на иста основа како што тоа го имаат и лицата без попреченост. Затоа проблемот не лежи во самите лица со попреченост, туку во начинот на кој што општеството е организирано.